Услови за нови инвестиции во развојот на Попова шапка се очекува да се создадат со владината одлука со која Елем Турс ќе управува со ски центарот како самостоен субјект, а потоа ќе започне и постапка за јавно-приватно партнерство. Од иницијативата да ја спасиме Попова шапка која учествуваше во разговорите, свесни се дека истото нема да биде брзо, но тие ќе бидат упорни тоа да се оствари. Да ги поминеме препреките, значи да немаме да молиме Елем па потоа да одиме до влада, но директно да се постигне до влада и владата да се ангажира понатаму да се направи експертна група од експерти што ќе треба тие да одлучат на каков начин ќе ја тера целата процедура. Ние исто така ќе ги наблюдуваме во секој момент за целата постапка да се одвива транспарентно и да ги советуваме во местата каде што имаме знаења и можеме да помогнеме во тој процес. Да се рече брзо тука не би рекол дека ќе биде нека работа брзо, бидејќи од вчерашната одлука која што е прифатена и идејата за оделење на Елем Турс од Елем, и тоа е една голема процедура, бидејќи собственичките структури сите ќе се изменуваат и значи тука и ние ќе треба да бидеме малце толерантни, да видиме на кој начин ќе се движи, но исто така не дека нема да збориме или ќе одмориме во целиот процес, ние во секој момент ќе ги потсетуваме дека тие треба да се вршат нивната одговорност и нивната работа. Од иницијативата во изминатите години постојано потсетуваа на проблемите на Попова шапка. Велат паралелно со постапката за одделување на фирмите, мора да се инвестира за подобрување на условите во центарот, за следната сезона да нема колони возила како годинава. Со поставувањето во функција на новиот 600 се олесни некако гужвата во Попова шапка, но сега значи има големи капацитети на туристи, но пак не може да ги постигне тие бројки, бидејќи пристапноста до горе е еден од најголемите и најглавните проблематики, значи транспортот до Попова шапка, постигнувањето до горе, паркиралиштата и се друго. Не значи дека со 600 се решава сите проблеми, значи се множија дополнително други проблеми. Значи треба да се види и економската исплатливост на изработката на тој 600, значи потрошувачката на енергијата и на ресурсите во однос со посетителите што го посетуваат, значи нема број што може да ги покрие сите трошкови, затоа треба да се измисли одма од пролетта сега натаму за другата сезона да се обезбедат голем број паркинзи, пристапност лесен до горе на туристите, да немат проблеми и колони како што имаа годинава по 3, 4 до 5 километри. Дополнително од иницијативата ја потенцираат и неопходноста од детален урбанистички план за центарот, како и да се започне со проектна документација за гондолата Тетово Попова шапка, која според нив ќе биде спас за проблемот со транспортот.